Добар ден, почитувани. И овој понеделник го следите магазинот за родителство Нула плюс месеци на телевизија Телма. Цуцлата е речиси неизоставен дел од бебешката опрема. Кога и дали воопшто да му се понуди на бебето? Има многу дилеми поврзани со оваа тема, која што денеска ќе обработиме со доктор Александар Сајковски, педијатар. Останете на Телма и дознете ги сите дилеми поврзани со оваа тема. Кога и дали воопшто да му се понуди цуцла на бебето? Може ли да се смири бебешкиот плач без цуцла? Кои се предностите, но и негативните страни од користењето цуцла и кој е најдобриот начин за бебето да се одвикне од нејзиното користење? Дел од бебињата не цицаат, се хранат со адаптирано млеко со помош на шише со цуцла. Смее ли бебето да го испие млекото во кревет додека лежи? Мајките кои го одбиваат бебето од ноќните подои обично навечер му нудат шише со млеко или сок. Дали е тоа добра стратегија? Имаме бројни дилеми кои ќе ни ги разреши денешниот гостин, професор доктор Александар Сајковски, педијатар во Аџибадем Систина. Докторе, добре ни дојдовте во студиото на Телма. Добро ве најдов. Поздрав до вашите гледачи. Благодарам за поканата. Се надевам дека ќе дадеме одговор. Да, имаме навистина актуелна, секогаш актуелна тема, цуцлата е секогаш актуелна. И многу родители сметаат дека тоа е единствениот начин со кој што може да го смират плачот кај бебето. Дали се во право, дали цуцлата секогаш е нивниот најдобар сојузник и зошто бебињата најчесто плачат? Не знам дали да почнам, ова, знаете како, ние живееме во модерно време на 21. век. Ако ја гледате историјата на човечеството, фактички, цуцлите не се појавени пред 20.000 години, тие се последните стотина години присутни во тој дел на нега, да речем, кај доенчиња, кај новородени. А инаку три главни причини заради кои родителите доаѓаат во амбуланта на прегледи, тоа е или покачена температура, или кашлица, или бебето ми плаче навечер. И дали да му дам цуцла. Тоа е тема која што е, навистина е бескрајна како тема. Меѓутоа, факт е дека од сите обврски што ги имаат денеска родителите, од сите, нели, како се динамизира животов на планетава, и работата, и динамиката, и обврските се, не води у ситуација да родителите некако можат да се одморат, па еден од начините како да се одморат со плачот на детето е да се даде цуцла. Знаете, ако ги гледате, ние често пати на родителите им кажуваме дека има работи кои што се воведени во последните пар децении или стотици години, кои се бенефитни, добри, значајни, да кажеме, но има работи кои што не можеме да дадеме дефинитивен одговор дали е добро или не е добро. Една од тие точки е и цуцлата и таа, да кажеме се, вештачка исхрана која вие ја споменавте у најавата, дека е добра, е добра кога мајката нема млеко, нели? А и цуцлите се момент како да се одморат малку родителите, нели, да го залажеме детево. Зборам за лажливката. Цуцла лажливка. Така дека ќе ги разгледаме оние аргументи за и против цуцла. Да. Ќе започнеме со она што е како бенефит, велат. Бебето полесно се смирува. Точно е? Да. Да речеме, кога го носат родителите на педијатар. Најчесто полесно се смирува, но ако се колики, извинете што ви упаднав у зборот, али ако се работи за колики инфантилни, значи оние болки стомачни, може и да нема смирување со цуцлата. А може ли некогаш цуцлата да биде контрапродуктивна, бебето да се смири, да го смири плачот, но плачот пак да е од некоја здравствена состојба? Еве, коликите нема да го, цуцлата нема да го смири плачот од колика, но дали можеби некоја друга состојба би смирила? Лажливката е цуцла која најчесто се користи за да, затоа и така се вика лажливка, нели, да ја имитира градата на мајката, да на тој начин се обиде детето да се смири. Но тоа никогаш не е биолошки градата на мајката. Затоа ние велиме, ако вистина морате, користите. Или ако, да речеме, детето има тенденција да почне да го цуца палецот, например, тогаш е подобро лажливка отколку палецот, затоа што може да настанат деформации на горното непце. Но во основа, тоа е само едно, да кажам, привидно лажење. Оти пак ќе се вратам на она назад. Ако вие ја гледате историјата и, да речеме, некои записи што ги има, во смисол некои откритија кои што се за неколку илјади години пред новата ера, ќе видите, прво тогаш цуцли немало и децата биле во рацете на мајката најчесто. И постојано на дојка. Да. Од таму е дојден и оној феномен на така наречено слободно доење, кога сака, колку сака. Значи, од тие, да кажам, ај така, размислувања. Но сепак не можеме да се враќаме ние повеќе илјади години наназад, нели? Така да во модерното време цуцлата е, лажливката е често присутна кај децата. Клучниот проблем со неа е после одвикнувањето. Ќе стигнеме до одвикнувањето. Ајде уште неколку бенефити. Дали бебето подобро ќе заспие, полесно ќе заспие со цуцла и ќе има подолг и поквалитетен сон? Не, исто тоа нема правило. Нема правило? Не, апсолутно нема правило. Значи, може, кај некои деца, значи, не, знаете, не би сакал да генерализираме. Кај некои деца може да помогне, но не е апсолутно дека на сите ќе им помогне. Како детето најубаво ќе заспие? Најубаво, најсигурно, ако биологија е тоа, нели, нормално. Ако мајката го земе во раце, Добро. оно ја осеќа мајката по мирисот на нејзиното тело и тогаш се смирува сигурно. Тогаш се осеќа оно сигурно. Ова е само, повторно ќе речам, лажливка која треба да го залаже. Баш е така. Го залажува. Значи, имитира. Да, приметите дека и статистички гледано, скоро секое дете, кога мајката ќе го земе во раце, тоа како ќе се приближи до нејзе, нејзината кожа, кожата на мајката и потта што има, бидејќи мајките што дојат повеќе се потат, нели? Бебето си ја познава мајката по мирисот на кожата и тогаш дефинитивно и најдобро се смирува. Оти оно бара сигурност. Знаете, бебињата, они се автоматизирани во некои процеси, нели, генетски предодредени процеси претходно, они во основа бараат љубов и храна. Љубовта е тоа, кога ќе го земе мајката во раце. Може и таткото да го земе, меѓутоа во основа побрзо ќе се смири со мајката, баш затоа што он Бидејќи препознава по ја препознава по мирисот. Таткото дури многу покасно, таму негде девети, десети месец, го препознава таткото. Професоре, можеме да прочитаме дека употребата на цуцлата лажливка всушност го намалува ризикот од предвремена, односно од ненадена доеначка смрт, од оној синдром СИДС. СИДС, да. Има вистина? СИДС, да. СИДС е една страшна состојба, реално. Тоа е кратенка од ненадејна смрт кај доенче, од здраво дете. Но тука има уште една работа што би сакал да напоменам сега, да знаат родителите, на која што исто така инсистираме. Повторно статистички гледано, деца кои, бебиња, пардон, кои што спијат на стомак, на стомак спијат, бебиња, имаат поголема шанса за СИДС, отколку деца кои што спијат на грбче, односно на страна, нели, со главчето на страна, за да не поврати па да не аспирира од млекото. А и ова, да, има помала шанса за СИДС, да. Сега ќе се задржиме на негативностите кои што се поврзани со цуцлата, сето она што значи не. Велат, ако се воведе прерано кај бебето кое што цица, може да се одбие од доењето. Има вистина? Смее ли да се даде цуцла кај бебе кое што родителот планира да го храни на таков начин со доење? Не, знаете како, ние не би требало, се, кога збориме за доењето и лажливка, да речеме, кога мајката има доволно млеко, тоа е нормално најдобар извор за храна за едно бебе. Меѓутоа, не треба да дозволиме градата на мајката да стане цуцла. Него бебето треба да се нахрани со млекото од која мајката го спремила во нејзините гради. А не да биде лажливка градата нејзина. Зошто? Затоа што во основа имате ситуација во која што може да дојде до оштетување на градата, да дојде до, нели, рагади, па воспаление, мастит и тогаш може да се изгуби млекото. Но од друга страна, лажливката вистина, ако ја користиме цело време, нон-стоп, може малку да ја да го намали доењето. А посебно па после кога ќе се воведе цуцла со вештачко млеко. Има разлика во техниката на цицање и во техниката, да речеме, на пиење млеко од цуцла со шиша? Од шише многу полесно се пие. Значи, со најмалата дупче на цуцлите, најмалото кое е, тоа е сепак повторно полесно да цица отколку од градите на мајката. И затоа побрзо, кога ќе почне вештачкото млеко, многу лесно може, мислам, зборам цуцла, нели, многу лесно може да дојде до одбивање на бебето од града. Може ли бебето да развие зависност од цуцлата и постојано да бара да На некој начин да. На некој начин да. Сега зависност, знаете, тоа е фактички да сака да цело време ја има цуцлата во уста. Активира. Има една добра страна која не ја споменавме, тоа е вежбање на мускулатурата на лицето, нели, кога ја држи цуцлата, лажливката во уста, но во основа има и една друга негативна страна сега, не знам дали го имате како прашање, можноста, нели, да падне на земја, да се загади со некоја патогена бактерија, со тие сапрофити, да речеме, и не е ништо страшно, ама може да падне некоја патогена бактерија, која што може да предизвика болест кај детето. Се јавуваат почесто проблеми со увото кај бебињата кои што користат цуцла лажливка, има вистина во тоа? Со увото директно. Инфекции на увото. Инфекции на уво, не на тој начин директно. Повеќе инфекциите се врзани со, нели, грлото, да кажам. Меѓутоа, од таму па после може да закачи и кон увото, бидејќи увото цело време комуницира со грлото, нели, има туба една која што ги спаја. А може ли бебето да не може да заспи без цуцла? Да, ако е навикнато, нема да заспи. Ако е многу Значи, нели ја дава цуцлата за полесно бебето да заспие, но сега може ли да се случи контрауслуга, па потоа да не може да заспие без цуцла? Ако е зависно, тоа е особено присутно во оној период кога веќе е толку многу навикнато на лажливка и пробувате да го одвикнете од лажливка и тогаш може да не заспие, да е вознемирено и да плаче. И често можете да видите деца кои што се 2, 3 и повеќе години стари, а сѐ уште се со лажливка во уста. Е, сега, таа возраст више не е добра. Апсолутно не е добра за децата. Заради запчињата. Ако предолго се користи цуцлата, значи ќе дојде до проблем со вилицата и со запчињата? Да, може да има проблеми со запчињата. Какви проблеми, професоре? Може да дојде до искривувања одредени, оти, знаете, има еден интересен феномен. Бебињата се навикнуваат, и децата, малите деца, се навикнуваат на самата цуцла, на силиконот, на самиот тој силикон. И како ја користат лажливката, она омекнува, ги губи своите својства, станува помека. Тоа особено се гледа повеќе кај оние гумените цуцли, отколку кај силиконските. И после тоа не сака друга цуцла. И онда имате цуцла која е искината, распарчена и повторно ја бара таа истата цуцла. Само таа и само со таа сака да заспи. Е, сега, од трета страна, лажливка е, повторно ќе речам, нели, треба многу да се внимава на нивото на квалитетот на изработка, заради пластиката, заради пластичните маси. Најчесто убавите, добро направените цуцли не ослободуваат микропластика, да кажам, најчесто. Значи, треба да се внимава и на квалитетот и моделот, претпоставувам, на цуцлата, на колку време сега да се менува цуцлата, за да не дојде. На 2-3 месеца најмногу. Оти ги губи, значи, како детето ја користи лажливката, тие треба да се менуваат, оти ја губи, својствата ги губи. Што е проблем, бидејќи, како што споменавте, бебето се навикнува на одредена цуцла, ја сака токму таа и ниту една друга. И вака со менување е подобро. Објективно, кај инфекциите, тоа сакав да споменам, објективно, ризикот од инфекцииве, еве и ова што споменавте вие за средно уво, за воспаление на уво, објективно е битна хигиената. Без оглед што устната шуплина е еден од најпрљавите делови, устната шуплина и рацете е еден од најпрљави делови на телото на и дете и возрасен човек, сепак постојат одредени патогени бактерии кои што може да се пренесат и од страна на родителите кон детето или било од земја или од, нели, под или било каде. Е, па како да се одржува хигиената на цуцлата, што препорачувате? Тие се користат оние стерилизаторчиња што може да се набават во овие продавници за бебиња и најчесто таму, и тогаш е обично правило да купат неколку лажливки родителите, три, четири, пет, да може да ги менуваат, да. Понекогаш кога цуцлата ќе падне, родителите знаат да ја земат и тие да ја исчистат со својата уста. Да, тоа е едно старо некое, да речем, една стара навика, да кажам, на некој начин, што и не е баш сјајно, затоа што ако тие родители, тој родител има кариес, што ако има акутна некоја инфекција, уште не е, еве, воспаление на грло, уште не се развило, некој стрептокок, на пример, кој што е присутен, може да го пренесе на детето. Бебињата многу често плачат поради глад, а родителите, за да го смират плачот, знаат да дадат цуцла. Па треба ли да внимава дали бебето е гладно или сито? Може ли цуцлата да го замаскира чувството на глад и бебето да заспие гладно? Тоа е многу кратко време во кое што тоа може да се замаскира. Оти кога е бебето гладно, тоа ќе бара да пие млеко. Видите, тука има еден феномен многу интересен. Бебињата имаат неверојатен осет кога се гладни да се бунат, односно да плачат и да бараат да цица, да пие млеко. А кога е сито да ви ја пљука цуцлата, ако е вештачко млеко, или градата, ако е природна исхрана. Ние често велиме, често прашуваат родителите, бе, ако му дадам цело шише, цело шише ќе испие. Ако е на вештачко, да речеме. Не е така. И она што е клучно важно, тоа е дека секој подој, секое пиење млеко во количина е различно. Значи, кога ќе го ставите бебето на града, на пример на доење, и тука има еден интересен биолошки феномен. Мајката спрема онолку млеко во градите, колку што детето навистина ќе испие. А се менува вкупната количина. Може да испие, на пример, 58 милилитри во 9 сабајле, во 12, на пример, ако е на 3 часа доењето, да испие 105, па после да испие 77. Никогаш не е еднаква иста количина. На крај на денот, кога ќе ги соберете сите подои или вештачко млеко ако е давано, нели, има некои правила за 24 сата, али по подој не. И бебињата, се враќам на вашето прашање, ако се гладни, они ќе почнат да цуцаат, нема млеко и ќе ја пљукнат и ќе почнат да плачат. И ја би сакал само овдека да напоменам да нема забуна една, само еден е знак со кој бебето и кажува на мајката дека е гладно. Само еден, ништо друго. Плач. Многу интензивно плачење. Бебињата кога се Карактеристичен е тој плач? Тоа е плач, што би рекле народски, душата ќе ви ја извади. Тоа е многу жесток, многу јак плач, затоа што кај бебињата постои голем нагон за самоодржување, за преживување. И се смета дека со таков плач ќе ја разбуди мама или, нели, ако е на доење, или ќе рече: „Мамо, јас сум гладен“ или „гладна“, ако е девојче. Се друго на кое што често родителите размислуваат, става прст у уста, го зимате во раце па се врти као да цица. Тоа не се знаци за глад. Тоа се така наречени, ние порано ги викавме примитивни рефлекси, денеска се викаат инфантилни автоматизми. Тоа се само рефлексни реакции. Само плачот е знак дека бебето плаче, дека е гладно. Ние ќе ги вклучиме гледачите од овој момент во емисија. Тие ќе може да се јават на телефонскиот број што ќе е испишан на екранот и да постават прашање поврзано со оваа тема. Секако можат и да споделат сопствени искуства со користењето на цуцла, дали користеле, дали не, дали нивното дете прифатило или пак не прифатило цуцла. И сега доаѓаме до тој следен момент. Обично доените бебиња не прифаќаат цуцла, а понекогаш родителите се упорни дека бебето треба да ја прифати цуцлата, па знаат да стават цуцлата во мед. Не, тоа не би требало. Не? Во суштина не би требало. Па нема потреба. Од една страна, пред се, еве да кажеме, доените деца, ова вие што го кажавте, доените деца навистина помалце зимаат лажливки, значи се и прифаќаат, да речем, помалце лажливки, само заради осетот во устата и конзистенцијата, оти меѓу градата на мајката и цуцлата има огромна разлика во самата конзистенција и они не ги сакаат. Деца кои што се на вештачка исхрана, кои што примаат преку шишенце млеко, многу полесно се навикнуваат на лажливки. Веднаш ќе вклучиме гледач. Добар ден за него. Добар ден. Повелете. Мене ми е прашањето, јас сум една загрижена баба. Така. Кај нас проблемот е друг, не е за цуцла, ги става прстињата двете во уста. Уште од бебе. Па А колкаво е сега? Да се одвикне тоа? А колкаво е сега детето? Па скоро веќе 2 години. Скоро 2 години, сѐ уште прстите му се во уста. Да, додека не ги стави двете прстиња во уста, не заспива. Аха, значи ги цица двете прстиња и на таков начин заспива. Така, Да. ви благодарам за вклучувањето во програма и ова беше, професоре, дел од она што планираме да го обработиме. Значи, некогаш децата наместо да цицаат цуцла, си го цицаат прстот или два прста. И што во таков случај? Да, има дечиња кои што имаат различни навики за заспивање. Некои дечиња, еве и на таа возраст од 2 години, како што кажа гледачката, може да ставаат прсти во уста. Некои дечиња зимаат ќебе, ставаат во уста, го цуцаат ќебето. Некои заспиваат со играчка, нели, бараат специфична играчка. Некои со дојка заспиваат. Некои да, не, апсолутно да. Некои заспиваат со цицање на града, да, апсолутно. Многу е битно да се види кај ова детенце, ако е палец во прашање, Добро. палец, тогаш треба да се направат обиди за одвикнување на ставање на прстите во уста, затоа што палец, цуцање на палец и навечер и преку ден е нешто што може да направи деформација на непцето, на горното непце. А доколку се други прсти во прашање, други два? Тие помалце, не. Тие помалце, значи палецот е проблем. Палецот е клучен проблем, нели? Тоа е навика со која треба да се, значи, тоа треба вежбање. Треба вежбање, треба, нели, како заспива да му се извади рачето, па, нели, да се обиде самиот акт на заспивање да не е само детето, нели, па да му се мрдне рачето, па да се збори со него, бидејќи е 2 години. Тоа е еден цел процес на, ајде да кажем така, вежбање. Доктора, некои родители знаат прстите да им ги намачкаат на децата со сенф, да им ставаат црвен пипер, љута пиперка. Љута пиперка, да, за да ги одбие. Па добро, тоа е добар пристап? Има такви навики, да речеме, порано, кога немаше разни типови на гелови, сега има некои гелови кои не се штетни и кои можете да ги намачкате на прстот и се горчливи, многу се непријатни и самите тие. Тоа е еден од, ај така да кажам, сега со тие гелови помодерен начин на одвикнување, она со љута пиперка е малку така трики, што викаат. Да, апсолутно. Ќе вклучиме уште еден гледач. Добар ден. Добар ден за следниот гледач. Ве слушаме. Поздрав до вас и до гостинот. Имам едно прашање за, се работи за 8-месечно бебе, кое што е на доење. Цуцлата лажливка помага, но прашањето ми е за цуцлата, значи, за пиење. Не можеме да воспоставиме навика за пиење вода или сокче од цуцла, затоа што не е навикнато, нели? Па што во овие случаи, бидејќи е сѐ уште мало за користење на чашка, да речеме. Така, ви благодарам за вклучувањето во програма. Исто ова е уште едно интересно прашање. Значи, 8-месечно бебе кое што цица, Да. значи не прифаќа шише со цуцла, а родителите сакаат веќе да воведат водичка, чајче преку шише со цуцла. Да. Што да направат, како да успеат во нивната намера? Па, 8-месечно. Дали може во чашка на оваа возраст? Еве, мајката смета дека бебето е мало за чашка. Има чашки специјални кои што се за таа возраст, од 8-ми, 9-ти, 10-ти месец. Мислам, така се, добро се направени, со кои што може да се проба да пие, а да не се истура. Обично тие ги одбиват, еве, од мое искуство. Да? Да. Меѓутоа, што сакав тука да кажам, видите, 8-месечно дете е веќе големо бебе, да кажам, бебе, кое треба да има и дополнителна храна во исхраната. Зборам кашички, нели, житарки и така натаму. И треба да се, значи, со сите позитивни ефекти, апсолутно сите позитивни ефекти на доењето, веќе е, осуммесечна возраст е значајна возраст во која треба да се внесат доста храни. А тоа е точка која што е многу интересна, многу е дискутабилна, многу често се поставува како прашање во педијатриските амбуланти, кога да почнам со дохрана, како да почнам и со каков тип на кашички. А осуммесечно дете, бога ми, бајаги треба веќе да јаде. А како да му се даде водичка, еве, од кога ќе почне да јаде, не, треба да се напие водичка? Ако пие млеко од мајката, значи ако цица, не сака да пие вода, не мора да пие, мислам, ако не сака, затоа што млекото е доминантно вода, нели? Заради тоа. Значи не е страшно и доколку не е, не, може воопшто да не прифати, значи, шишенце со цуцла. Може да не прифати. Многу лесно може да се случи, како што е кај гледачката што се јави. Да се вратим уште малку на цуцлата лажливка. До која возраст советувате да се користи? Која би била горната граница? Горна граница се веќе возрастна категорија не повеќе од година дена. Не повеќе од година дена? Да, не, мислам, најдобро е ако, знаете како, како што е и, пак ќе да се вратиме на природата. Кога ќе почнат запчиња да излагаат, веќе тоа е знак дека природата кажува: „Мамо, дај ми да јадам, а не да пијам.“ Значи, зборам вака, фигуративно го кажувам ова. Значи, кога ќе почне исхраната со парченца, веќе цуцлата станува вишок, да кажам, нели? Но, ако веќе бебето е научено до таа возраст, 7, 8, 9 месеци, кај некои деца и порано излагаат запчиња, ако е научено на цуцла, потешко ќе се одвикне. Мислам, тоа е навика. Тоа е навика, едноставно е навика. Од друга страна, и тоа е прашање како што и доењето е процес кој што вие можете, на пример, мајките може да ги дојат своите деца и 5 години. Но дали со тоа постигаме ефект на исхрана? Ние, исхраната треба да се внесе со кашички од пети месец, да се внесат, нели, како што гледате, имате во готовите кашички, дури од четврти, 4 плюс им збориме, има кашички кои што може да се дадат. Значи, исхраната почнува меѓу четврти и шести месец, зависно од тоа како расте детето, каков е развојот, како е, значи, повеќе фактори се тука кои што идат за да се донесе одлука. Кај нас најчесто оваа комбинација на лажливка и доење, да речеме, или вештачко млеко, зависно дали има мајката млеко или не, тера и до година дена. Осми, девети, 10-ти месец. Но можеме да видиме деца и на 2-3 години со цуцла во устата. Да, апсолутно, да, да. Сега како тие деца да се одвикнат? Тешко, али мора да се Мора да се одвикнат. Па да. Да, оти објективно, цуцлите, деца кои што се веќе над годинка, 2 години, 3 години, они имаат доста заби. Брзо ги кинат цуцлите. Што значи дека не се ни баш безбедни. Па, точно. Може да голтнат од парчето. Така. Да. И тоа може да е проблем понатаму, нели? Треба да се проба. Несомнено, не е лесно. Не викам не, мислам, не е само да го кажеме, така, али треба да се проба, да се извади едноставно цуцлата, ја нема. И толку. Да. Да не се врати. И потоа следува исто период. Да, обично се враќа, бидејќи попуштаат родителите, не може да издржат силен плач, враќаат назад, но треба да бидат очигледно мотивирани, упорни, да, доследни во одлуката. Кога сме кај безбедноста на цуцлите лажливки, понекогаш родителите им ги закачуваат на бебињата на синџирчиња околу вратот. Смее тоа да се прави или не? Тоа не е баш идеално и без оглед што се тие сите синџирчиња добро направени, нели, па може лесно да се откопча, меѓутоа сепак се синџирчиња околу врат, така да не е баш упатно. Тоа е само за да не падне на земја. А боле купите пет лажливки, него, нели, менувајте ги, боле ќе биде и за детето, ако веќе е навикнато. Кога зборуваме за бебињата што цицаат и каде што е потребна дохрана, дали е подобро, зборуваме за многу мали бебиња, за првите 2-3 месеца? Дали е подобро родителите да дадат дохрана со шише, со цуцла, или пак со чашка, со шприц? Па не, да, тоа не со чашка. Ако веќе треба да, Некои со лажичка даваат, лажичка по лажичка, тоа е макотрпно. Не само што е макотрпно, него времетраењето е долго. Да, долго е. Оти, видите, кога бебето цица или пие вештачко млеко, или млекото во желудникот се вари 2,5 сата. После 2,5 часа почнува да излага од желудникот и некаде, без оглед, испило, да речеме, 60 милилитри, сега фигуративно збориме, нели? 60 милилитри се вара 2,5 часа и после тоа излага во тенкото црево за 10-15 минути. Тоа е, значи, 2 часа и 45 минути. Тука следува еден гап од 15 на минути, каде што има комуникација меѓу цревото и мозокот, и на крај желудникот му вика на мозокот: „Јас сум гладен.“ И детево почнува да плаче, бебево, интензивно да плаче и да бара да пие млеко. Ако тргнеме со лажичка, тој акт на доење кој треба да трае 10, 15, 20 минути максимум, ќе стане сат и нешто. И нонстоп ќе имаме некоја количина на млеко во желудникот, постара, некоја понова, некоја делумно сварена, и тоа може да прави одредени проблеми на желудникот, гасови, грчеви и така натаму. Ќе вклучиме уште еден гледач. Добар ден. Добар ден. Повелете. Сакам да прашам, имам внуче 5 месеци. Така. И едва издржува до 3 часа да му се даде повторно храна. Дали за тај временски период може да му се даде нешто друго, водичка, чајче? А на каков начин се храни? Дали на мајчино млеко или пак со адаптирано? И адаптирано и му дава повремено да цица. Аха, значи комбинација, добро. Да, да. Значи И сето тоа е на 3 часа. Професор, ако имате некое подпрашање, слободно. Не, не. Не може ни да издржи 3 часа за бебето е 5 месеци, сега 6. Така, значи има потреба за А колку млеко пие? 150, некогаш 120 милилитри. Значи, она што е, за да обстои, значи, обично млекото, нели, најверојатно дека бебето фактички нема доволна количина на млеко во желудникот, останува делумно гладно. И побарува, гладта ја осеќа порано, пошто е помало количеството. Не на 3 часа. Оти ако е ова што го рековме сега пред малку, ако го гледаме, ако се наполни желудничето, на пример, во, карикирам, во 9 часот сабајле, значи во 12 сигурно ќе почне да плаче бебето. Ако е, нели, 3 месеци, 4, 5 месеци, да бара да пие млеко. Ако испило помала количина млеко, во тој случај може да побара и порано. И да му се понуди порано, да му се даде порано? Па, може да му се даде порано, но треба да сме свесни дека во таква ситуација имаме повеќе внесување на гасови, значи на воздух, нели, при цицање или пиење со шишенце, и појава на грчеви кои што може да бидат повеќе изразени заради начинот, таквиот начин на исхрана. Да. Така. Ние продолжуваме понатаму. Овој пат ќе проговориме за бебињата кои што пијат млеко од шише. Обично ја запоставуваме таа тема, барем во магазинот за родителство 0 плюс месеци, многу повеќе се насочуваме кон доењето, бидејќи тоа е нешто што треба да се промовира како здрава алтернатива за исхрана на детето, но не е воопшто мал бројот на деца што се хранат со шише, со цуцла. Па во која положба треба да биде поставено бебето додека го пие млекото, односно додека пие адаптирано млеко, а понекогаш и измолзено, односно издоено од мајката? Многу жени користат пумпи за издојување и потоа го хранат своето бебе со мајчино млеко, но користејќи шише со цуцла. Шише со цуцла, да, да. Многу често има таа ситуација. Од икс проблеми кои што може би имала мајката со градите И не успела да го воспостави доењето, да, или, така, нели, едноставно бебето не фатило, па го измолзува млекото и го дава со шишенце. Во основа, одма да кажеме една друга работа, мислам, да дефинираме дека нема, тоа што секогаш и вие сте го збореле и во вашава емисија, дека нема боле од мајчино млеко. Значи, било која формула да ја земете, е сепак замена за мајчино млеко, ама не е фул замена за мајчино млеко. Значи, не може да биде иста. Без оглед технолошки колку се напреднати фабриките што ги прават, ама тие па се секогаш подобри од кравјо млеко или козјо млеко, такви какви што се интегрални. У принцип, ако мајката го измолзува млекото, може да му даде преку цуцла. Добро. Значи, ние имаме многу ситуации, дури, да речеме, еве и дечиња кои што се предвреме родени, кои лежат во болница по 2 месеца, понекогаш и 3 месеца, нели, додека достигнат одреден развој, тежина. Во меѓувреме мајката се измолзува, го чува млекото, нели, и тоа може да се во стерилни кесички става во фриз. После тоа може да се користи во исхраната. Најдобро е ако може со мајчино млеко, но ако мајката нема доволно млеко, а бебето бара, односно е гладно, значи количински нема доволно, тогаш мора да додадеме адаптирана формула. Таа адаптирана формула треба да се додаде цица детето, на пример, и одма после цицање да се додаде формула. Не да се дава после саат време или 2 сата. Во која положба да биде бебето? Смее ли да лежи во креветот додека му се дава? Треба ли да биде будно или пак може додека спие да му се даде? Најдобро да е будно. Сега вака малку и у шега кажано, ние, еве, возрасни луѓе, не спиеме и јадеме. Кога сме будни, јадеме, нели? Ние децата треба, бебињата, уште од мали да им ствараме одредени навики. Значи, сонот не треба да се врзува со хранење. Значи, сепак е добро да е будно. Позицијата е истата позиција како кога дои. Значи, во рацете, нели, со шишенцето, со тоа што да се пази во шишето према цуцлата да не влага многу воздух, оти ќе го голта воздухот, па ќе има проблеми со стомачето. Таа е позицијата и за, зборам за дечиња, бебиња кои што се 2 месеци, 3 месеци, нели, таа возрасна, 5 месеци, таа возрасна категорија. Но кога веќе ќе почнат кашички, тие можат дури да ги стават бебињата во оние хранилки, кои што се под агол, на под агол негде 45 степени и да се даде кашички да ги јадат. Така, е сега, да, важно ли каков е протокот на цуцлата, дали е бавен, дали е брз, какво е шишето, дали е стаклено, дали е пластично? Ние повеќе преферираме стаклени шишиња, реално. Без оглед што денеска имате, навистина има квалитетна пластика, да кажам, пластични шишиња кои што се квалитетно направени, кои што не ослободуваат, барем така е декларирано, не ослободуваат пластика и таа микропластика. Најчесто, ете, генерално е препорака, генерална препорака е стаклено шише или од овие што се поквалитетни пластични шишенца, но има различни димензии на цуцли. Димензија на самата цуцла и димензија на дупчето низ кое истекува млекото. И има цуцли кои што се користат во првите 3 месеци, 4 месеци, цуцли кои што се користат, бидејќи веќе е поголемко детето, веќе негде од кај четврти, пети месец до кај осми, девети и исто така цуцла која што е за над 8, 9 месеци. Ќе вклучиме гледач, да го слушнеме неговото прашање. Добар ден. Добар ден. Повелете. Поздрав до вас и до гостинот. Ви благодарам. Вака, јас сум мајка на едно и пол месечно бебе. На почетокот, јас слободно убаво си ја фаќаше дојката и цицаше. Меѓутоа, после тоа престана да ја фаќа и почнав да користам силиконски брадавици. Со што сега повторно се обидувам на Да го вратите. моменти да го вратиме, да. Така. Меѓутоа, полесно, веројатно, му е со силиконската брадавица. Сега ми е прашањето дали е штетно тоа подолгорочно ако се користи, како би можеле полесно да се вратиме на На класично доење. Ви благодарам за вклучувањето во денешната емисија. Докторе, многу често ова се случува со силиконските брадавици. Не е штетно да се користат, реално. Ако треба, се користат силиконските брадавици, ако, да речеме, е таква анатомијата на градата, да треба да се користат тие, нели, силиконски брадавици, добро е да се задржи мајчиното млеко. Ние се бориме, затоа и се тие силиконски, за да се обидеме да се задржи мајчиното млеко како главен извор во исхрана на доенчињата. Па дури и ако не може и така, да се измолзе мајката, па ако треба ова што зборевме со шишенце да се даде. Но факт е дека кога еднашка ќе влезе во игра силиконска или шише. Брадавка или шишенце, сепак со шишето најлесно. после не сака да влече од кај мајката. Потешко е. Потешко е, да, апсолутно. Потешко е. Е, сега има некои начини, претпоставувам, кај советник за доење да се обрати? Да. Советник за доење, консултант за доење, за да најде решение гледачката во овој случај. А, професоре, се случува мајките кои што сакаат да го одбијат бебето од ноќен подој, да почнат да му даваат шишенце со вода, уопште да се обидат да му даваат шишенце со вода или пак сок, бидејќи споменавме во текот на емисијата, обично не го прифаќаат, не ја прифаќаат цуцлата, но понекогаш прифаќаат. Е, сега, дали е тоа решение во текот на ноќта да пијат шишенце, да речеме, со сок? Ова е многу често прашање и е многу интересно за одговарање, морам да ви кажам. Прво да дефинираме дека сок не е добро да се пие, ако може. Зборам за таа возрасна категорија доенчиња. Зошто? Затоа што кога вие му давате на бебето да овошјето го јаде, оно внесува растителни влакна, нели, внесува многу повеќе компоненти отколку што е само сокот. Или, ајде вака да го, ова морам вака да ви го одговорам, затоа што мислам дека е многу важно. Кога правите сок дома, еве, да речеме цедена помаранџа или, не знам, цитрусни овошја, нели, напред иде сокот, позади иде пулпата. Знаете, во пулпата е златото. Во пулпата се биофлавоноидите, фитостеролите, тоа што уствари му го дава највредното. Е, сега, затоа би апелирал, затоа да речеме имате некои фабрики, ај така да кажам, за готови детски храни, органска храна за бебиња, кои уопште не произведуваат сок. Прават овошно пире. Така. Тоа е фактички као да сте го стаиле на блендер некој, нели, на некој нутрибулет или како сакате кажете го. Тоа е подобро отколку да се даде само сок. Но, дали вистина детето сака да пие вода или да пие сок, ова сега што го поставивте како прашање е голема дилема. Или детето сонува, па се мрда, па родителите мислат дека ќе се разбуди или сака да се буди. За да не се разбуди, ќе му го дадат шишето. Да, тоа е големо прашање. Може да се развие циркуларен кариес поради премногу сок во ноќните часови? Да, апсолутно. Кариес на сите запчиња млечни. Апсолутно. Мислам, не е само од сокот, тоа е и од млекото? Благите, да речеме, чоколади, да речеме. Например, благи такви, над година дена кога ќе почне да се дава. Над година дена кога почнува дохраната и кога веќе се воведуваат шеќерите. Па, да. Имавме, професоре, уште некои прашања, но ќе ги одговорите во некое друго издание на магазинот за родителство Нула плюс месец. Јас ви благодарам многу за вашето гостување во денешното издание на овој магазин. За сите појаснувања кои што ги дадовте на оваа интересна тема. Почитувани, тука ја завршуваме денешната емисија. Ви посакувам пријатен ден.